Вечерва во 21 и 20. Јас сум еден кој многу ве сака. Чичо! Чичко Селим! Мамо, мораме некако да му кажеме, само треба да биде смирено тоа. Да не се вознемири и излезе од затвор. Вие ја ставивте куќата под хипотека ли? Мислев дека сте известени, господине Селим. Мајка ви ја стави куќата под хипотека за да добие кредит. Очекувајте ја новата епизода од најновата сезона на Елит и продолжете да ја следите вистинската животна приказна на малото девојченце кое сите го засакавме. Елит вечерва во 21 и 20.